Назад сме во нашето мало утринско бриферско студио со еден од моите, би рекол, редовни гости, иако еднаш во 3-4 месеци, Сергеј Зафировски, генерален менеджер на Insider ID, една агенција која што се занимава со нешто што не верувам дека многу го прават во Македонија агенција, тоа е баш онака во одредени области истражување на пазарот во Македонија. Вие сте едни од редките кои што, не знам дали некој друг се занимава, да речеме, со истражување на пазарот за мало продажба. Со други зборови, овие продавници, супермаркети и така натаму. Го завршивте истражувањето и за 2020 година, веќе ги сумиравте податоците и така натаму, и затоа сакав да се видиме. Сергеј, што покажуваат најновите резултати за истражувањето на пазарот на ова, да кажам, малопродажната или големопродажна мрежа, како ја именувате во Македонија? Така, фала уште еднашка за поканата. Да, редовен гостин сум веќе. Па 3-4 пати за 2 години, да. Сигурно. Значи, сега завршивме ние анализата што се однесува до финансиските перформанси што ги имаше секторот, а во ноември ја пуштаме на анализа за преферирани маркети од потрошувачите, тоа кој ќе дојде моментот ќе дојдам пак. А сега во однос на малопродажбата и како перфорираше во 2020 година, многу интересни податоци има. Бидејќи 2020 е пандемиската година, 2020 така е пандемиска, што... јавното мислење дека маркетите сгазија, што до некаде може би е, како се вика, реално, ама сега кажам, зашто е многу интересен и самиот податок, дека генерално целиот сектор што е трговија на храна, пијалаци и тутун според статистика е во пад во 2020 година. За воспротивно што кам и другиве хардисконти особено бележат многу големи растови на самиот промет. И сега ако анализираме само приходите на маркетите, ќе кажеме дека годината било и како профитабилна и добра, ама ако анализираме макроекономски има околу 3% пад што и не е така добро, ако знаеме дека и најголемата ставка во јавната, односно во приватната потрошувачка отпаѓа токму на тие прехранбени производи што се за дома. Лани отприлика околу 1.500 милиона е вкупната потрошувачка, за разлика од прекони што било околу 1.600 милиона. Има значи, околу 3% пак. 2019 во споредба со 2020 има пад во обемот на потрошувачката. Да, значи во вкупниот обем има пад заради тоа што 2020 негде би ја сместиле помеѓу 2019 и 2018. А на самиот пазар на супермаркети, на овие маркети, така да, има ли некакви пореметувања од друг вид? Нови играчи, стари играчи, пропаднати, продадени? Има ли во таа смисла некаква промена? Во структурата? Во структурата, хардисконтите, особено кам Стокомак и Кипер, имаат, можам да кажам, бене фасцинантен раст во 2020. Ако збориме за двоцифрени растови, дури и за кам што лани направи, односно 2019 направи околу 150 на 152 3 милиона, годинава завршува со 170 милиона. Промет. Тоа е промет, да. Обрат, што е прилично добар раст, зборам за не толку мала сума на пари. Истиот раст го имаат и Стокомак, дури Стокомак имаат и по-фасцинантен раст и Кипер исто така, што збори дека постои поместување на потрошувачите, да кажем, од тие класични ланци на маркети кон хардисконтите, нешто што се очекуваше и без пандемија, на некој начин. Ако смеем да забележам, значи, Кипер, Стокомак, Кам, тоа се, ја не знам дали тоа е исправниот термин, меѓутоа тоа се сепак маркети кои што нудат поевтина стока во споредба со овие другиве, не знам, Веро, Рамстори, Тинекс и така натаму. Има тоа некаква смисла оваа квалификација или може би ја погрешно? Не, тоа е, они се тврди дисконти, значи нудат потесен асортиман на производ. Што значи тврд дисконт? Потесен асортиман беген боксони продаваат, нели? Така, отвараат така. Од кутија што се значи се нема вика... многу инвестиција во спектакуларност на продавниците, големи маркети, големи простори, не знам какви гондоли, ПСЕ каси. Тоа е има тесен асортиман и тоа има возможува ако ви имате еден производ едноставно да намалите цената колку што можно повеќе. Таму одат луѓе кои што си ги знаат своите клучни 30 на производи и таму си ги купуваат. Па не би рекол дека е тоа така. Значи во последниве 3-4 години имаше една промена многу значајна кај што луѓето повеќе почнува да си ги оптимизираат буџетите отколку да ги оптимизираат цените на поединечен производ. Тоа мислам дека еднаш кога го имаме дискутирано тука дека луѓето веќе не гледаат да заштитат на производ еден, туку гледаат да си ја оптимизираат едноставно целата кошница.
Без разлика од нив, интересно е дека, мислам, од тврдите дисконти што и класичните лонци на маркети ги задржаа прометите за разлика. Тоа сакам да кажам, ако овие порасна, овие други да, што овие имаат некој благ раст, значи не е толку значен колку во, како се вика, во тврдите дисконти, но сепак имаат раст. Што очекувано кога дугачко време беа затворени поголем делот во сетовските објекти, тие делот тие пари да се прелијат во некој друг сегмент, особено во широката потрошувачка, што е и очекувано. Како се прилагодија маркетите на пандемиската година? Имате ли некакви сознанија во таа смисла? Што правеа? Отпуштаа вработени, намалуваа асортиман, намалуваа цени, изголемуваа цени? Што правеа маркетите? Па не правеа ништо позначено, освен што има проблем со неограничување која беа во самите маркети колку луѓе би се пуштиле. Тоа им беше некаков удар, заради тоа што поготово тие што имаат помала квадратура имаат проблем да ги примат што поголем број на потрошувачи, па потрошувачи ако требаше да чекаат се префрлуваа на друго место. Но сметам дека тоа го решија многу брзо, така да нема некое особено прилагодување различно од тоа што би го имале претходно. Сега со Лидл ќе имаат малце повеќе. Ајде да поразговараме за Лидл. Да. Или ајде да ве прашам нешто друго, иако е тоа и дел од разговорот со Лидл. Веќе имате споредбени анализи, бидејќи смислата на овие истражувања да воспоставите секоја година за да можете трендовите да ги гледате. Тоа од една година човек не може да свати што е трендот. Ги знаете 2019-та, 2020-та, што очекувате за 2021-та во оваа смисла што ја анализирате? 2021-та е... Сега, Лидл треба се анализира од многу повеќе аспекти. Како он ќе се позиционира? Како ќе се позиционира ценово? Неговото влегување е сигурно, бидејќи добивме информации. Па, да, мислам се така, више да? Официјално, така да... Разпишуваат некои... и конкурси, нели? Да, за вработување имаат. Ние стапивме у контакти со Лидл во Бугарија, така да више, мислам, си работат на големо на влезот во Македонија. Прашање, има спекулации кај ќе бидат маркетите. Не би сакал да ги кажувам, но... За колку маркети имате информации? Во 8 градови се. Сега колку маркети точно ќе бидат, никој не знае. Значи, некој кажува дека ќе има во Скопје 2-3 маркета, некој кажува дека ќе има еден, едни викаат дека ќе биде на едно место, други на друго место. Така да повторно ќе кажам, тоа би било спекулација да кажам. Што е разликата помеѓу Лидл, кој што исто така овој тврд вид на маркети, во однос на постоечкиве наши? Па затоа што се крам, како што се ќе биде интересно од неколку аспекти влегувањето на Лидл, заради тоа што ние цело време забораваме, нели сите во неврзан муавет кажуваат дека кам би имал најголемите последици од влезот на Лидл и тие тврди дисконти, ама сите забораваат дека кам веќе се конкурира со Лидл во Бугарија. Така да кам има искуство во конкурирањето со Лидл и сигурно има развиена стратегија како за тамо така и може тука да развие. А зашто викам дека ќе зависи од многу фактори? Зависи како ќе реагираат домашните ланци. Дел од луѓето викаат дека може би Лидл и не е толку конкурентен со цената во Бугарија колку што се очекува дека ќе биде. Ама се е тоа прашање на перцепција. Ја сметам дека Лидл го имаат моментумот кај потрошувачите во Македонија. Баш са бајле пуштивме една анкета по наша нарачка за Лидл, да видиме како луѓето го перцепираат воопшто. Го има моментумот сигурно, е се како ќе биде искористен и од страна на домашните маркети. Видите, се работи и за брендот понекогаш. Гледаме дека се прават тури за одење во Врање да се пази во Лидл. Мислам што е вака човек би рекол на прв поглед дека е една... Но брендот си ја врши работата. Моментумот е тој. Сега како ќе изреагира Лидл на крај, какви ќе бидат цените и што он ќе постигне со тоа, ќе видиме како ќе изреагираат домашните маркети, исто така ќе видиме. Можеби нема да направат ништо, можеби ќе направат, ќе спуштат цени, можеби ќе преговараат. Најголемиот, да кажам, удар ќе го имаат самите маркети, заради тоа што брендовите, како ајде се ќе кажам домашни Витаминка, Макпрогрес, Виталија, они нема да имаат некој проблем, зашто очигледно дека ќе имаат влез и во Лидл, така да они ќе си имаат душевен канал за продажба. Али ќе има префрлување. Што е иновативноста што очекувате дека Лидл ќе ја донесе? Асортиманот ли е? Начинот на кој што работат? Што е тука важно во тој бизнес? Брзината, изгледот на продавниците, паркинг местата. Бидејќи понекогаш кам всушност јас барем такви искуства имам, многу тешко човек наоѓа паркинг место и сега ако одите во онаа бранша на луѓе кои што имаат време еднаш во неделата да пазарат, па сакаат затоа и повеќе можеби да испазарат, можеби кам не е првиот избор затоа што нема паркинг. Не сум видел Лидл во светот кај што нема барем 100 паркинг места за да можеш да дојдеш, да товариш и така натаму. Има ли во тоа некоја паркингот и асортиманот, нормално ќе се донесат, они имаат приватна трговска марка што е само кај нив, така да што е германски. Најбитното нешто што ќе донесат, оние ноу-хауот. Заради тоа што во Македонија
приклучок на неколку ланци на маркети, другите сите работат на некој приличен начин, како и малтене сите што работиме во Македонија, што и очекувано. Ние се приводуваме на пазарот, а тоа што ќе го донесе Lidl е еден ноу-хау што ние во моментов поголем дел од фирмите немаме пристап и едноставно ќе го искористи тоа за да настапи на домашниот пазар. Дали ќе биде тоа паркинг, дали ќе биде цена, дали ќе бидат сите комбинирани заедно, дали ќе биде асортиман, па ќе кажам, во некои, како се вика, на некои пазари влегуваат со едно, некои со друго, со некои со трето, некои како поминува Lidl во Бугарија, баш ме интересира, имате податоци за тоа? Не знам. Значи знам дека работат добро, но конкретни податоци немам за да кажам тука. Затоа што одлуката да се влезе во Македонија неколку пати ја одлага. Да, да. Предпоставам дека ова е за нив еден минимален пазар во смисла на бројност и така натаму. Во Скопје ако отворат еве да речеме и самите велите дека ќе видиме што и како ќе биде. Меѓутоа кога отворат два маркети, не сум сигурен дека тоа може биде некаков удар врз постоечкиот пазар, бидејќи сите други имаат. Ќе биде десетици. Удар, заради тоа што еве сега проста една математика да направиме, да они се планира се вложи околу 300 милиона евра. Они да прават рој, односно повратот на инвестицијата Lidl има од 5 години, тоа се отприлика околу 60 милиона годишно да имаат поврат. Значи, они очекуваат дека ќе имаат доста солиден промет. Морат агресивно да настапат за да... Очигледно, ако вложат 300 милиона, они би очекувале дека тој поврат би го имале барем во некој разумен период, еве 10 години да биде, пак е 30 милиона годишно, што е прилично солиден промет. Нашите маркети, кои од нашите маркети заработува толку годишно? Според финансиски резултати што ги анализирате. Заработка никој. А приход имаат отприлика околу 7-8, мислам дека ланци имаат над 30 милиони. Да, ама профитите не се тука. Профитите се далеко од тоа. Е сега ја кажувам зашто зависи се што ќе направи, заради тоа што имаше сега баш една анализа за во Америка, кај што Lidl планираше да отвори голем број на маркети, ама на крај се испостави дека таа пенетрација на пазарот и нема да биде така едноставно, заради тоа што таму ги имаат Walmart, а Walmart не може да се спореди со некој од локалните ланци. Target, огромни ланци, синџири. Walmart прави, сите го забораваме, нели ги збориме, Apple, големиве светски брендови, забораваме дека Walmart прави 500 милиарди годишно. Да, тоа е веројатно и најголемиот. Најголемиот приход е. Тоа е, да. Мислам, поголеми од било кој, од Amazon има 5 пати поголем приход. Што е фасинантна сума на пари. Да. И плюс за вработува кој знае колку милиони луѓе бидејќи. Па не знам точната бројка, али прометот го знам дека баш сега пред некој време го читав и 500 милиарди е ненормално, тоа се 50 Македонии да работат во една година за истото да се направи, па и повеќе, да. Добро, Сергеј, за крај да прашам, влегуваме во година во која што ќе биде важно и како ќе се одрази потрошувачката гледано нели како дел од целата економија, бидејќи владата, сите влади во светот се обидуваат сега на излезот од пандемијата да ја потикнат потрошувачката за да именно се заврти економијата. Очекувате битни помрднувања во таа област? Ќе има помрднувања сигурно, макроекономски да не шпекулирам, али ќе биде доста предизвикувачко оваа година, заради тоа што една страна да се дадоа големи стимуланси за дел од секторите, пари за кои што нема покритие. Од друга страна, дали се покрена таа јавна потрошувачка, односно приватна потрошувачка е дискутабилно, ќе видиме на крајот од 2021, но сметам дека ќе биде голем предизвик. Дали тоа што во Германија и во Швајцарија се гледаме дека има и многу ефтини кредити, имаат негативни камати од една страна на штедните влогови, од друга страна па Америка особено почнува да збори на големо за инфлацијата што би требало да ја стави под контрола, така да како македонската економија која што е доста увозно ориентирана ќе има шанси да се постави е прашање, али јас сметам дека ќе најдеме како е секогаш. Ќе најдеме некое решение за да исклучиме на крај. Да, да, ќе се прилагодиме. Да. Добро, не е фер да го завршам разговорот, а да не кажам дека вие сте една многу интересна агенција, бидејќи не се занимавате само со ова. Меѓу другото, знам дека го издавате и Мон Дипломатик на македонски јазик. Да, да. Ајде, збор два за тој проект. Предпоставам дека финансиски е веројатно неисплатлив проект. Финансиски е борба. Да, добро, разговараме и за брендови разговараме. Да, така. Да, како ви се искуствата? Повеќе месеци сте во тоа. Да, сега го издаваме 600-то издание. Баш го спремаме за некои 4-5 дена дискочи. Предизвик е голем, така. Али како и економијата во Македонија, така и ние бараме некој начин бизнес модел да се приспособиме.
Има интерес, значи што е многу интересно, има отварање, има читање, има луѓе што ќе го прочитаат насловот и даваат коментари, да, во Македонија. Само да кажеме, во Мон дипломатика обично текстовите се големи, изворено аналитични, од врвни автори и така натаму. А меѓутоа тоа е сепак еден мал пазар, тоа не е Лидл производ, тоа е значи тоа е многу специфична публика, текстовите се за мене феноменални заради тоа што ви имате еден Ноам Чомски што е, да кажам, резидент автор на Le Monde Дипломатик. Значи, тоа се стварно тешки текстови, интересни текстови, доста текстови за мислење и ние го запазивме тој квалитет и кај домашните автори. Стварно имаме доста квалитетни домашни автори кои што пишуваат. Но публиката да апсолутно е мала, се надевам дека малце ќе порасне да здивне. А во земја со 22 универзитети може се бага уште некој се отворил, не се брал. Би требало да има публика, бидејќи во принцип тоа е производ токму за овој тип на академски кадар, истражувачки кадар, настрана ова другиве интелектуалци. Од политичарите не очекувам да читаат, бидејќи се тоа предолги текстови за нивното време, па и интерес. Меѓутоа, еве, ви пожелувам да следниот пат кој ќе се видиме да прочитаме некој текстовит. Сергеј Зафировски, генерален менеджер на Insider ID, благодарам ви за овој одличен брифинг за што се случува пазарот. Во ноември ќе се видиме да видиме кој како поминал потрошувачите. Да, потрошувачите кој бренд најдобро стои.